Доколку го сфатите ова сериозно, посетете си го вашиот лекар или фармацевт. Поздрав на сите. Јас сум Никикс, ова го кажувам после 268 пат. Од кај го најдов и осми. Ајде, 260 можам да приметам од негде по видео. Ама и осми, и осми, јас сам не разбирам колку сум, дали интелигентен, дали what the fuck, man. Така да, луѓе, денеска правиме на тема драма измеѓу Лаки и Юго Влогс, што го нарече Лаки, го нарече на Фичо Влогс, Юго Влогс. Така да, во секој случај, драмава е започната според мене од Лаки, реално, затоа што Лаки му направи реакција на Фичо Влогс, каде што Фичо Влогс прави реакција на два бона песната, така да по секој случај не му требало тоа на Лаки, а што е неинтересно, да речем на некој начин, двајцава се палет, или како би го рекле вие, или како ќе го речете вие тоа, двајцава се фалет на некој начин, заради тоа што едниов има две и нешто сабскрајбери, тоа е Лаки, а другиов е пријател со Давид Блек и нормално дека као ќе се правам со име, не ми беше Давид Блек, ќе го искористував тоа на некој начин. Така да, драмава, као прво драма е за да добиваш сабскрајбери, прегледи, лајкови и драма се започнува заради тоа што на едниот на другиот треба да го натрупат со аргументи за да испаднит едниот на другиот, да речем, нели, во право. Затоа што јас ако сакам да го натрупам на некој, јас треба да сум во право, за вие да речете: „Еј, вистина, ова, зошто јас го пратам на овој, кога не е во право?“ Така, а види го Никикс, као, сајате, значи, јас се спомнувам сам, за да не испадне као дека сум на една страна, иако сум на ниедна. Што сакам да кажам? Значи, као, еј, еве го Никикс, каде што снимат малце пореално, каде што е таков и во живо, така се понашат, така него ќе почнам да го пратам заради тоа што е пореален, заради тоа што снима некако поубо, значи, кажувам, на прилика. Е, вака, Юго Влогс и Фич и Лаки. Кој е крив според мене за драмата, пак ќе кажам Лаки. Фичо Влогс уште толку му се истури, да речем, на некој начин, као ти снимаш позади со фрижидер, снимаш со неуба камера, оди поправи го то бандикам. Тоа за бандикам, реално го признавам, затоа што реално можеш да се потрудиш и да го кракнеш бандикам и да снимаш наредни 10 минути, така. А тоа што снимал со фрижидер позади, или ти снимај и со тостер друга раксаш. Ама не треба за тоа да напаѓаш, затоа што немат секој прилика да си купи пари камера од 500 евра, или затоа што ти имаш камера, па секој треба да има добра камера. Не, секој немат пари да, или секој немој да си овозможи такви работи за да купи. А и сам кажа Лаки имат домашни проблеми, мислам, така кажа, јас не можам тоа му го потврдам. Си имал домашни проблеми, не знаеш во какви услови снимат, така да во секој случај не можеш да го напаѓаш за тоа. Друго, Лаки му изнесе, да речем, види како се смееш ти. Као се смеел Юго Влогс. Реално, тука се гледа малце дека е со сила смеењето, добро, нормално. За да насмееш публика, се треба да се прифати. Затоа што ти ако сакаш да си смешен, мора ти да се насмееш некој пат и со, да речем, и без причина. Ама ако тебе ти е смеењето, баш на хумор, ако е баш смеење, за смеење, баш да се насмееш, тогаш ќе си сериозно смешен. А сериозно кога се смееш, као, ха-ха, цело време, значи, се смееш за со сила, се приметви тоа и од 1 километар. И јас сум се смеел заради тоа што треба да ја насмеам публиката, така ќе ја насмеат и, нели, и Фичо Влогс. Пак ќе кажам, немам ништо против ниту едниот, ниту другиот, немојте ме сватите погрешно, но само си кажувам сам моето мислење. Кој е кривиот, пак овде ќе кажам Лаки, заради тоа што ја почнал драмата за безврска, овој му се истурил и едниот со другиот за безврска се јаде, да речем, на некој начин. Рече, као Фичо Влогс рече за Лаки, као снимат, ја направи драмава заради тоа што имат малце прегледи на видео. Па, според мене си во право, во право, важи, во право си за тоа, но драма се прави за тоа да се подкрениш ти на некој начин. За ти ако си веќе мртов долу, а тој над тебе расти и све погоре се качува, така, ти треба по секој случај да направиш нешто за да видат луѓето дека, така да Лаки го искористил тоа да ти направи драма а ти си го прифатил тој и на глуп начин земат прегледи или на тебе, така да, пак да речам, двајцата сте криви што то си го дозволил, можел слободно си го игнорирал, а то што ти го измислил името и ти викаш као basic е, многу е basic, сеќаш. Не, тој името Југо Влогс не е, да речам, basic до толку, затоа што ако беше на друг јутубер, сигурно ќе речеше ти, ха, добро име е тоа, сеќаш. Ама ако беше, тоест, ако е на твое име, тогаш ќе речеше basic многу. Не, зашто ти не му измислиш некој име, да речам, Лаки, еве, Лаки Каки. WTF, Лаки Каки, така. Зашто ти не му измислиш некој име? Ако е basic, то баш, да речем, на некој начин си е многу интересно. Југо Влогс, пак, сепак, колку толку, пак не го бранам јас на Лаки. Јас кажувам дека не е basic то. Затоа што ти да му измислиш на некој прекарче по тоа да го викет, јас да му направам утре дис трек, Југо Влогс, WTF, не. Така, уште еднаш ќе ви кажам, за безврска ви е драмава според мене. Сепак вие си знаете, ваши се каналите, ова беше само мое мислење, нема што друго да додавам, само да ти кажам, ако го гледаш ти Фичо Влогс видеово, да ти кажам дека не си во правото за камерата, затоа што имат секој различен со свој труд ќе си достигне на свои сабскрајбери. Јас можда ќе паднам на 300, можда ти ќе се кренеш на 2000, па тогаш ќе речеш кој е овој Лаки, ќе се правиш на наодред, така да по секој случај да ти кажам дека не си во право за некои работи, во некои работи си можда и во право, а можеби ќе направам и втор дел затоа што треба да изреагирам на некои видеа од Лаки што ги имат направено за Фичо Влогс, што викат као се смееш на сила, реално то за насмееш публика, то ти го ценам, но то смеењето на сила мислам дека не е то, затоа што не треба ти да си смешен. Се насмеавте, да. Значи, сигурно се насмеавте, то ми е цили. Значи, тоа би било тоа, оставете лајкче, пак ќе кажам, ниту едниот, ниту другиот не требало да се мешат во драми, затоа што е многу, многу глупа работа, реално. А и јас ќе влезам сега во драма. Чекајте за еден месец во драми, луѓе, чекајте за Никикс фамилија, бицепсов ми пораснал. За Никикс фамилија, значи, да се охрабри, да одиме со каналов нагоре, а реално, значи, драма ти е баш за тоа, да се кренам. Дали сакате со драма, бе, драма, бе, сакате? Сакате се во следни видеа драми ја почнеме? No hate, no hate. Лајкнете, сабскрајбнете, а ние се гледаме на тоа видео. Па, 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 па. Каква аутро. Ра.